Добро вечер до сите кои што моментално не следат на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Се надевам дека вечерва сте во игра. Само да напоменам на самиот почеток дека нашата седумка изнесува на 39 милиони 800 илјади денари. Сума која што може многу нешто да промени во вашиот живот, па и вечерва, како и, впрочем, во сите останати емисии на Лото 7, се надеваме на најдоброто, а тоа е освојувањето на нашата фамозна седумка. Пред да започне извлекувањето, да си ги поздравам и членовите на комисијата кои што се со мене во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Господја Билјана е вечерва претседател. Дали е се подготвено, дали можеме да стартуваме, Билјана? Ти благодарам, Маријана. Подготвено е се и оваа вечер. Можеме да започнеме и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и Џокер за вечерашното 57-мо коло. Така е, да се надеваме на седумка, да се надеваме на вредни Лото, но и Џокер добивки. Одиме со џингл, останете со нас. И за почеток да се информираме како играла Македонија. Вкупната уплата за вечерашното 57-мо коло е 3 милиони 732 илјади 420 денари. Има одиграно 124 414 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 866 илјади 210 денари и фондот за седумка над 39 милиони 900 илјади денари. Топчињата може да паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Играме за одлична седумка, вредна над 39 милиони 900 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 647 илјади евра. Веќе го имаме и првиот број. Запишете го бројот 8. Првиот лото број е бројот 8. Одиме понатаму, на ред е вториот број. Продолжуваме со извлекувањето на вториот број, а тоа е бројот 14. Го извлековме бројот 14. 8 и 14 сега за сега. Одиме понатаму, на ред е третиот број. Следниот извлечен број е бројот 10. Го извлековме бројот 10. 8, 14 и 10. Ова се трите извлечени броеви. Продолжуваме со извлекувањето на четвртиот број. 37. Заокружете го бројот 37. Овој број ни донесе и добивки со четири погодоци. 31 четворка сега за сега. На ред е следниот број и веројатно ќе направи некоја промена во однос на добивките. Петиот број е на ред, а тоа е бројот 35. Го извлековме бројот 35. Овој број ни донесе три петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со извлекувањето на следниот број. Следниот извлечен број е бројот 23. Го извлековме бројот 23. Многу добивки со пет и четири погодоци. Сѐ уште немаме шестка. Нам ни остана уште само еден број до крајот. Играме за добивка со шест погодоци, со оглед на тоа што ја пропуштаме можноста за седумка. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 25. Заокружете го бројот 25. И овој број ни донесе две шестки и многу добивки со пет и четири погодоци. Ова се среќните броеви: 8, 14, 10, 37, 35, 23 и бројот 25. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 8, 10, 14, 23, 25, 35 и бројот 37. Така, можеме веднаш да го проследиме и неофицијалниот извештај. Две шестки вечерва со вредност од 215.807 денари. Со пет погодоци имаме 77 добивки со вредност од 3737 денари и со четири погодоци имаме 1425 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло, погледнете, нашата седумка ќе изнесува над 40 милиони 400 илјади денари. Па браво. Вреди да се игра за оваа сума, затоа уплатете ги своите седум среќни броеви во најблиското продажно место на Државна лотарија или онлајн преку нашата веб страна loto.mk. Ќе ја искористам приликата уште еднаш да честитам на сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. А среќа ќе посакам и на сите оние кои што си ја предизвикуваат среќата преку нашата онлајн платформа megawin.mk. Значи, токму на Megawin ве очекува нашиот Juicy Cash Jackpot, кој што моментално изнесува над 14 милиони 155 илјади денари. Влезете веднаш во игра, кликнете megawin.mk, вклучете се нормално во игра, можеби токму овој джекпот ќе стане ваш, а вие ќе бидете побогати за над 14 милиони денари. Пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, сакам само да ве потсетам дека во овој летен период имате можност нормално секоја недела во 22 часот и 30 минути да уживате заедно со шоуто Седмо небо на Државна лотарија. Во рамки на ова шоу воведовме и квиз Седмо небо, низ квизот ве водат Дејан Лилич и Виктор Петров Викса и во продолжение да го проследиме форшпанот и да видите кои ќе бидат оние натпреварувачи кои што ќе се искачат на скалата на знаењето до седмо небо и ќе си освојат вредни награди од Државна лотарија. Гледаме форшпан. Подгответе се за возбудливо патување до седмото небо. Во недела, Силвана од Скопје. Размисли. Три колони и два џокери се 150 денари, значи 30 денари. Више математика. Трајче од Гевгелија. А колку имаш освоено тогаш? 388 илјади денари. Како изгледа 388 илјади? Стручно прашувам за да знам кај да ти помагам. Горан од Скопје. Шеска една, 2019 година. Добро. 220 илјади кусур. И кусур. Е, тоа, А, кусурот, сега ќе го надоградиме. И за кусур не ти враќам. И Катерина од Скопје. Со две презимиња беше. Со две. И кој е Спасовска Јовановска. Јовановска, Спасовска. Спасовска Јовановска. Ќе се искачуваат по скалата на знаењето до седмо небо. Ќе се забавуваме, наградуваме и ќе откриеме интересни податоци за Државна лотарија во квизот Седмо небо. Бидете со нас во недела, 22:30 на Канал 5 телевизија. Не пропуштете утре вечер, 22 часот и 30 минути, Канал 5 телевизија, Седмо небо. Е, сега стигнавме до нашата втора игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни. Така, но пред да ги извлечеме нормално среќните Џокер броеви, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното коло е 506.850 денари. Фондот на добивки е 253.425 денари, а вечерва премијата на Џокерот е над 2 милиони 70 илјади денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш, што добро го знаете. Џокер играчи, ви посакувам многу, многу среќа. Ајде. Ова е вечерашната Џокер комбинација. За почеток запишете четири. Уште една четворка, односно вториот Џокер број, бројот четири, па запишете нула. Запишете го бројот пет. Претпоследниот број е бројот еден и последниот број е бројот пет. Ова е комбинацијата 440515, 440515. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Во ова Џокер извлекување, како што можете да видите, имаме една добивка со четири погодоци со вредност од 33.507 денари. Со три погодоци имаме 38 добивки со вредност од 882 денари. Со два погодока имаме 338 добивки со вредност од 99 денари и со еден погодок имаме 2863 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 2 милиони 100 илјади денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на Канал 5 телевизија. Ваша задача е да бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Чао, чао од мене и од целиот тим на Државна лотарија. Останете на Канал 5.